По 12 години на градоначалничкото столче, Фатмир Дехари ја предаде функцијата градоначалник на општина Кичево на Александар Јовановски. Општинската изборна комисија им ги додели сертификатите на општинските советници и на новиот градоначалник. По преземањето на мандатот, актуелниот градоначалник на Кичево Александар Јовановски изјави дека ќе се посвети на реализирање добри дела за градот и граѓаните без разлика на етничката припадност. Оваа говорница сега да ви ветам чесна, вредна и упорна работа за остварување на сите проекти за кои што сме се залагале. Сакам да ви укажам на сите дека ќе немаме никаков проблем, барем од мој аспект, јас ќе се трудам да имаме најдобра можна соработка со сите вработени во општината, а особено да ги исполниме очекувањата на нашите граѓани, очекувања во смисол на хигиена, во смисол на проекти кои што ги понудивме. По свечената церемонија, новиот градоначалник беше пречекан во канцеларија од градоначалникот во заминување Фатмир Дехари, кој го информираше Јовановски за започнатите и потпишаните проекти кои изнесуваат 7 милиони евра капитални инвестиции. Дехари по поздравувањето со вработените со кои соработувал 12 години, им се заблагодари на иселениците и на сите граѓани на општината. Zgjedhjet përfunduan, uroj për qetësi, uroj për durim, uroj për kthjellësi të qytetarëve tanë. E thashë më herët dhe e them edhe një herë, nuk drejtoj ndaj askujt gishtin e fajësisë apo të bëj rolin e gjykatësit. Gjykatësi më i mirë për çdo njeri nga ne, duke filluar nga unë dhe çdokush tjetër, është ndërgjegja. Dhe le të mbesi në ndërgjegjen e çdo njërit puna, përkushtimi apo thjesht thënë e gjithë ajo që ka ndodhur brenda kësaj kohe. Ndaj askujt nuk kam luftë përveç luftë ndaj vetes sime. Ndaj askujt nuk kërkoj ndryshim përveç ndryshim ndaj vetes sime. Jam njeri, mund edhe të kisha gabuar, për çdo gabim timin kërkoj ndjesë dhe falje çdo qytetari apo çdo qytetari që mund eventualisht të jetë i prekur. Новиот состав на Општинскиот совет брои 19 советници, осум советници има ВМРО-ДПМНЕ, пет НАИ, три советници коалицијата ВЛЕН, двајца се независни, а еден